Представници на десетина кумановски села и засегнати граѓани денеска преку 5-часовна блокада на регионалниот пат Куманово-Свети Николе на излезот од Доброшане повторно побараа од надлежните да се асфалтира алтернативниот пат до така наречениот Искрин мост, за кој велат е небезбеден. На денешниот протест ги повторија сите досегашни барања, поставување на соодветна патна сигнализација, информативни табли, но најавија и интензивирање на блокадите. Треба да се асфалтира пут. Пошто идев кише, идев, тако да по тој пут не може да пројде никој горе. Никој ни се јавља, ништо. И ми мора смо туја да дојде. Да се асфалтира пут, да се направи тај мост, што е алтернативен мост, и да се тури пут на сигнализација, да луѓе знаев куде идеат. Пошто видите и камиони, дека си они, константно провајав туја. Провајав си камиони и од овамо, од Каменолом, што е измеѓу Орашец и Скачковци. На човека пред врата му провајави по 100 камиона дневно. Прашина, тоа е страшно. Па ја иду сваки ден, чувам татка од 90 години. Значи, сваки ден путују 20 години. Овој пут има цел живот проблем. Значи, ми сме автовозили исто како на железничку пругу. Овој пут за 5 години, најмалку 5 години, овој пут има исто да биде, ради тој што овдека дневно провајав по 50 камиона. Јас сум од градиште до асфалт живу, ја сваки ден, значи, ненормално, 30 до 50 камиона дневно, овој асфалт што е направен сега, што смо некако доживеле да биде направен, ќе биде катастрофа за 2-3 години. Значи, ако се сусретнеш с некој возило, поставиле некој семафор, прво луѓе не знаев на едно обично летво пишуе Свети Николе. Значи, прошли пут залутале луѓе с бугарски регистрација, с скопски регистрација, не можев да пронајдев куде да се снајдев, заглавиле се у реку. Овој треба пут да се направи. Ево, деца не иде у школу, сега од дома учи од онлайн. Друго, кога се иде на училище, а не... Што да кажам? Зашто децата не се на училище заради патот? Да, ради патот, да. Не идат ради патот, што ископен, да, професори не идат. Колку ученици има во овој дел? Па во Рашац има 60 деца. И сега дома учи од тоа, да, да. И не се знае кога ќе почне. Најголем проблем е пут. Има стари луѓе, има. Луѓе што идем на работу. Не може да дојав до Куманово, до доктора, до било што. Каква е патната сигнализација, какви се патоказите? Нема ништо. Човек да се снајде? Тешко дека ќе се снајде. Сви што сакав да дојде или да прави, увек ни вртив да ги оправљамо ми. Овие жители и предходната седмица во понеделник и петок излегоа на протести и побараа да се направи безбеден премин, а не импровизирани мостови направени од цевки. Искрин мост беше затворен за сообраќај на 23 јули годинава. Од јавното предпријатие за државни патишта појаснуваа дека рокот од 100 дена заради кој е затворен сообраќајот по мостот се однесува само за санација на две столбни места и ќе биде извршена во предвидениот рок. Потоа ќе биде пуштен сообраќајот по мостот и ќе продолжат другите санациони работи предвидени со проектната документација и договорот. Надлежните потсетуваа дека сообраќајот за лесни и тешки товарни возила треба да се одвива по автопатот Миладиновци-Свети Николе, а не по алтернативниот пат, кој е наменет за движење на локалното население. Од предпријатието дополнуваат и дека тие асфалтирале и поставиле сигнализација за најизменично пропуштање на возилата, но немаат надлежност да подобруваат локални патишта. Мирниот протест на засегнатите граѓани продолжува утре од 9 до 14 часот на истата локација од денеска.